ова издание на темата на неделата се осврнуваме врз проблемот со се позачестеното заминување на младите луѓе од Македонија. Па како да се задржат? Деновиве, бугарските власти соопштија дека во последниве години се поголем број бугари кои работеле или студирале во странство се вратиле дома. Главно, како што објаснуваат, поради поголемите и подобри можности што им се нудат во Бугарија за напредување во нивната кариера. Некои од оние што се вратија пак посочуваат дека за нивната одлука донекада е виновен и изменетиот однос на домакините спрема странските работници. Бугарскиот институт за национална статистика соопшти дека се уште над 30.000 бугари годишно заминуваат во Германија, Британија и Шпанија. Сепак, како што се наведува, во последниве години бројот на оние кои избрале да се вратат дома постојано се зголемува. Во 2012-та и 2013-та година, помалку од 5000 бугари кои живееле во странство решиле да се вратат дома. Во споредба со 2015-та година, кога се вратиле повеќе од 10.000. Бугарскиот институт за национална статистика соопшти дека рекордниот број бугари, односно над 13.000 кои решиле да се вратат во својата родна земја, бил во минатата година. И покрај тоа што се уште е најсиромашна земја во Европската Унија со негативни демографски движења и ниски плати, бугарската економија годинава бележи пораст. Многу меѓународни предпријатија отворија канцеларии во големите градови и бара да вработат специјалисти. Христо Бојаджиев верува дека на способните бугарски работници им требаат повеќе информации за можностите што ги нуди нивната земја. Тој е еден од организаторите на саемот, наменет за бугарите, кои студирале или работеле во странство. В момент един специјалист с чудесно, нали, со страхотно образование на Запад, работен опит, може да получи една страхотна позиција начална, а и развитие. Форумот «Кариера во Бугарија, зошто да не» се одржува во Софија веќе 11 години поред. На годинашното издание учествува над 1500 апликанти кои може да разговараат со представници на повеќе од 100 компании. Главно во добивањето помош за своите биографии, поврзувањето со други кои неодамна се врати од странство или размислуваат да го сторат. Каролина Дачева е авиацијски инженер која студирала и работела 6 години во Бристол. Таа годинава се врати во Бугарија, а како една од главните причини за ваквата неизина одлука го посочува Брекзитот. Зранцата за това решение бяха в това, че се присъединих в един екип, където повечето хора бяха англичани и доста така проактивни за Брексит. И се започна още от началото, когато присъединих екипа, да говорят за това, че всичко окей, нямат нищо против това, че съм чужденка, че приветстват интернационални хора. И на мен съответно започна да ми става странно, тъй като до този момент не се бях чувствала различна в Англия. Мартин Келчев пак живее во Британија во изминативе 10 години. Овој финансиски аналитичар размислува да се врати во Бугарија и во моментов, како што вели, ги истражува можностите за вработување во земјата. Тој вели дека Брекзитот нема да биде проблем за него, бидејќи има право да остане и да работи во Британија. Това е Великобританија да напуска някакъв сојуз, во којто ние като българи се опитваме да бъдеме част, колкото и префорционално така да звучи, има някакво значение. Гергана Патчева моментално ја завршува незината магистерска работа во Лондон и исто така размислува да се врати дома по 5 години минати во Британија. Во незината средина таа не почувствувала некаква промена на ставот по референдумот за излез на Британија од Унијата. Но, како што вели, имала пријатели кои се чувствувале разочарани и подценети. Не мога да кажа, че повлиява като отношение, но се пак вътрешно предполагам, така и в познати са малко разочаровани и има така едно чувство на скрита, не знам, не агресия, но наистина не чувства се неудовлетворен. Најпрвин да направиме услови за да ги задржиме оние што се уште се во Македонија, па потоа ќе се фокусираме врз враќање на оние што заминале, велат во македонската влада, во врска со одливот на младите во странство. Отаму оценуваат дека немањето работа е само едно од причините за ова појава, бидејќи, како што велат, тоа што квалификувани млади луѓе заминуваат, покажува оти тие имале работа, но дека другите аспекти,
како здравствениот систем, образованието, животната средина и нивото на култура не биле доволно добри за да останат во Македонија. Македонија се бори да ги задржи младите во земјата и да создаде подобри услови и перспектива, а за веќе иселените нема стратегија за нивно враќање. Најголем проблем за младите и натаму представува невработеноста, а тоа го покажуваат и бројките на Државниот завод за статистика. Според анкетата за работната сила од 2017 година, во Македонија имало 114.483 невработени млади на возраст од 15 до 35 години или нешто повеќе од 50% од вкупната бројка на невработени лица во земјата. 21-годишната Флора Јусуфи од Куманово вели дека по завршување на студиите планира да замине во странство. Јас конкретно што мислам е дека нема услови за живеење во Македонија. Значи студирам европски студии и сакам како што е побрзо да учам германски јазик и после да додам некаде да живеам во странство. Според 29-годишниот Денис Жантевски, добра перспектива има само за младите кои работат во IT секторот. Кој има така поголеми примања, да, ако може, значи, ако се направи размерот меѓу плаќање на кирија, живеење, останување пари, значи, за до крајот на месец, за да може да преживеш, мислам, нека сите би се вратиле. Сепак, животот е тука многу поинтересен и подинамичен, за разлика од таму кај што е само работа и дома. И нема друштво, нема тука тие сите што ги имаме балкански ние менталитети кои сите живеат во нив, ама на жалост камо ли имаме подобра работа, мислам дека ќе биде многу подобро за сите. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска вели дека повеќе од една година работат на младинска гаранција која се спроведува во Скопје, Гостивар и Струмица. Според неа досега се постигнати одлични резултати, бидејќи вклучени се 2000 млади луѓе, од кои 600 се веќе вработени. Продолжуваат и оперативните мерки за младите со возможување на неповратни средства за тие кои сакаат да започнат бизнис. Но според Царовска, невработеноста е само дел од приказната. И со тие, така да кажам, први чекори, мислам дека даваме добра насока каде треба да се движиме во задржувањето на младите. Но јас сум многу реална и пред себе и пред граѓаните, тоа дека не е единствено вработувањето кое што ќе ги задржи младите во нашата држава. Затоа што кога еден млад човек решава да остане во државата, го гледа и здравствениот систем, и образовниот систем, и социјалниот систем, и животната средина, и нивото на култура на живење. И ако сите овие аспекти не ги реформираме и не го подигнеме нивото на нашето општество, сите ние заедно, нема индивидуалец што не треба да се вклучи во тоа, ние навистина нема да успееме да им понудиме тоа што им е доволно на младите луѓе. Затоа што квалификуваните млади луѓе кои што имаат работа во нашата држава си замина. А тоа ни кажува дека тие тука имале работа, но другите аспекти не биле доволно добри за да тие останат и си побарале надвор подобри можности. Така да сите заедно како влада сме насочени кон тоа да целосно квалитетот на живот го подобриме и да секој граѓанин си го најде своето место во општеството за да имаме што повеќе луѓе што ќе сакаат и да придонесуваат кон развој на општеството и да работат и да живеат тука, да создаваат семејство. Царовска додава дека приоритет им е да ја подигна довербата на младите во системот, а потоа ќе се фокусираат и на оние кои се иселиле. Нашите Facebook, YouTube и Twitter остануваат отворени за вашите коментари, но и за вашите мислења како да се надмине проблемот со иселувањето на младите од Македонија. Довидување.